27 pred 2-3 dena објави сторија, информација за злопотреба на службена положба од страна на директор на подружница на Македонски шуми во Кичево. За ова има лицето кое што се уште извршува функцијата директор на таа подружница, има и кривична пријава страна на СВР Охрид. Значи заведена. Според нашите неофицијални информации, затоа ја прашувам, постапката воопшто не ни стигнала до судот. Значи не се третира. Нашите информации велат дека да, тоа е лицето за кого се МВР има кривична постапка за оштетување на тоа предпријатие за 300.000 евра во некакво злосторничко здружение и со препродавање или работа со нелегална продажба на огрено на дрво. Само што излегувам од состанокот со кој што во владата започнав со координација на средување на уште еден сектор и област во која што на вистина граѓаните покажуваат незадоволство, проблеми и во кој што гледаме слабости во целокупниот систем, а тоа е прашањето поврзано со нелегалната или дива сеча на дрва. На состанокот присуствува министерот за внатрешни работи, директорот на Бирото за јавна безбедност, директорката на национални шуми, раководителката на шумска полиција, раководителот на секторот за шумарство и ловство во Министерството за земјоделие, каде што донесовме едногласни заклучоци дека мора да го менуваме системот во овој дел и исто, после децени и после години. И не може да ја преземеме одговорноста за сето она што не било направено, а сега сакаме во еден краток, брз временски период да ги отвориме сите работи, сите сфери и да започнеме со трансформација на обштеството. Затоа донесовме заклучоци. Дека било каква акција која што се правеше во минатиот период не дава соодветен резултат, бидејќи криминалните структури се врзани со самите институции, доаѓаат од внатре. Треба да влеземе во проверка на потеклото на имотот на многу шумски полицајци, на многу вработени во министерствата, на многу вработени во национални шуми, за да дојдеме до соодветните состојби. И тоа ќе го работим. Затоа заклучивме дека пред владата ќе скочиме со нов план, кој што ќе го предложат овие сите институции и органи, заради системско решавање на проблемот. Изградба на нов систем, на трансформација на јавното предпријатие национални шуми, на модернизација, дигитализација, елиминирање на човечкиот фактор, јакнење на сите капацитети на инспекторатите, меѓутоа, креирање на нов систем во кој што не се можни злоупотреби или ќе бидат намалени. И прочем бев информиран од министерот за внатрешни работи и за соодветниот случај за кој што се преземаат сите законски мерки и инструменти кои што ги има министерството за внатрешни работи. Нашата улога е координативна да системски еднаш за секогаш ги отвориме прашањата, отвориме проблемите кои што никој досега не сакал да влезе и да ги решава. Затоа добивме поддршка од граѓаните. Клучната поддршка од граѓаните на 15 јули беше заради влегување во рачистувањето и со правосудството, и со обвинителството, и со борбата против корупцијата и криминалот, која што гледаме денеска дека е приоритет за граѓаните. Ние сме заедно со граѓаните во тој правец. Но влегуваме за разлика од многу други, за разлика од многу кои што сака да се прават чесни во оваа држава. Ние и јас овде работам за плата, платен од граѓаните, чесно, одговорно, неселективно и безскрупулозно да се соочиме со проблемите. И затоа добивме доверба од граѓаните. Но сите треба да сме трпеливи за да ги испорачаме резултатите кои што три децени и не се испорачале во тој период.